Dokolko se obideme da povleče me neka linija na dosegašnjite sogovornici v Astrorum, se čini deka dominira jedan interes kaj si to odniv, bez razlika od koje oblast dađat, da se bo teko co vreme to, da se vo modernite digitalnite tehnologiji. Verojatno ova vreme ne dozvoluva da se bide staromoden, a predničat luѓето кои што имаат врска со ликовната уметност, со рекламирањето, со маркетингот, но како што реков, тоа се модерни времиња, па така и оваа можност е да поразговараме со еден човек кој што без разлика што е универзитетски професор и врвен ликовен уметник, тој е графички дизајнер, но пошироката јавност го познава по неговите активистички прояви, што е делот со временото живење што ги следи настаните кои што не окупираат сите нас. Иако велат дека на уметниците мора да име иманентно што се случува околу нив и дека се должни да го кренат својот глас, за жал тоа не е случај со сите. Но дефинитивно е случај со господин Владислав Цветковски. Добре дојдовте во емисијата Астрорум. Благодарам за поканата. Ме представам со мене задоволство да сум тука. Поводот за ова гостување, да речеме, еден од директните поводи е вашата неодамнешна изложба во Мала Станица, каде што направивте пресек на вашите плакати, кои што не следе, а овие динамични години полни со предизвици, она што ни се случува во општеството, но тоа не се грубо искажани ставови, туку напротив се многу софистицирани, полни со символи и покрај тоа што имаат висока уметничка вредност, се разбирливи и за сите луѓе и оние што немаат врска со уметноста. Кажете ми, дали тие беа резултат на некој порив, веднаш излегоа од вас или беа подложни на некакво обмислување, реобмислување, дека еден ден ќе произлезе една таква изложба која што по многу нешто е унифицирана иако искажува различни ставови. Реално тоа е некаков след на настан и ова што е моја последна преокупација последните неколку години е следствено на она што го работев предходно, повеќе во доменот на дигиталната графика и како ликовен уметник, нели? А се обидувам да седам на две столчиња, велат дека не е возможно, јас викам може. Зошто да не може, ќе пробам и се надевам дека успевам тоа да го направам. Она претходно што го работев беше исто така на некаков начин обштествено ангажирана и критичка уметност, но некако повеќе таргетирав некоја група на клиенти или да речеме конзументи кои што се можеби повеќе ликовно едуцирани и може полесно да ги прочитаат моите дела. Сфатив дека во еден момент ние уметниците знаеме да не биде комотно да си седнеме недека и да си тераме некаков си свој елитизам, кој што е потребен, кој што е нормален и кој што на секое здраво општество и му треба. Но некогаш е добро да се симнете меѓу луѓето, нели, и да почнете да комуницирате со нив. Она што се случи со плакатите, во суштина, е нешто што луѓето го знаат, бидејќи плакатот е средство, односно јас го велам уметност која што излегува на улицата. Така да, таа критика или таа обсервација се обидов да ја пренесам на сосема друг медиум, кој што за мене е, да речеме, нешто што го знам да го работам, бидејќи се бавам и со графички дизајн.
Но сакав да ги да направам некаква симбиоза, да ги спојам тие мои искуства, нели, и бидејќи секако гледам еднакво подеднакво на двата медиуми, нели, на ликовното изразување и графичкиот дизајн, епилогот може би визуелен е различен, но во суштина секогаш раскажувам нешто и секогаш инспирацијата ја црпам од околината, особено од луѓето. Нели, за мене секоја нова личност е како да отворам нова книга. И ако ќе влезете во еден циклус на читање, односно на запознавање на една личност, вас сами по себе, нели, веројатно ние уметниците и сме такви, нели, нас ни се раѓаат слики, ако нешто не инспирира, нас тие слики ни се раѓаат и додека не ги сфрлиме, дури стануваме нервозни и стануваме можеби токсични под наводници за околината, нели, нервираме малку, се додека ние тоа не го сфрлиме. Да се вратам назад, овој циклус Црнила започна 2015 година во февруари месец како последица на моето лично позитивно искуство со протестите на студентите. Предходно ви велам работев нешто, но тоа беше така, не знаев дали некој го гледа, дали некој му е тоа важно. Некако не добивав некаков добар фидбек. Кога излегува студентите, сватив дека сепак постои дух во кај нас во Македонија, дека младите луѓе не некој не успеал да им го украде и тоа, нели, да дури беа духовити, нели, целата да целото млади, бунтовни, да, бунтовни, но не навредува. Значи тоа е многу битна работа, бидејќи ние сакаме да навредуваме, нели, околината, не сите, но некои луѓе многу лесно навредуваат не знаејќи што прават, нели. Тогаш се случи нешто што мене ми ја врати надежта дека и дури бевме ние професорите или околината, повозрастните, да речем, изненадени од тоа што се случува, бидејќи не го очекувавме. Јас не го очекував тоа. Бидејќи работиш со млади луѓе, но тоа некако беше зацкриено, нели? И сега таа цела енергија излезе надвор, излезе на улиците и некако нас, некукумина или тие што мислевме дека треба да ги поддржиме, заедно со нив ја почувствувавме таа енергија и некако се измешавме, нели, ние дадовме некаква своја поддршка на нив, но тие ја водеа таа своја битка, нели, тоаш темата беше најповеќе тој брутален закон за високо образование, кој што навистина не личеше на ништо, особено не личеше на некоја земја која што претендира да стане дел од цел од цивилизираниот свет, нели. Ние го имаме тоа право, ние имаме исклучително длабока, богата културна традиција и ние таму ни е местото, но тоа што се случуваше некако не отргнуваше и не ставаше на страна, нели. И сето тоа, нели, јас сум благодарен на тие мои студенти и на моите и на другите студенти, бидејќи ми рекоа чекај и ти можеш да направиш нешто, јас си реков тоаш. Не беше лесно да се направи во тоа време, бидејќи долго време јас се судрував со случувањата, да, бидејќи тој плакат првиот баш кој што пишува. Вие бевте практично автор на визуелниот идентитет на целиот тој протест, излегувањата на улиците, ако добро се сеќавам. Не, јас некакво посебно влијание тука, јас сепак се задржав на нешто што мене ми ставаше во една ситуација да се обидам само да дадам поддршка. Аха. Значи, дизајните логистички. Што се логистички. Да. Мојот дизајн беше само на логото на професорскиот пленум. Нели, Небојша Вилич, професорот ни сави една вечер, дутре дај да направиме нешто. И тоа се случи во една ноќ, во еден здив, нели. Но сепак морам да признам дека сето тоа го сработија младите луѓе. Ние, кои јас припаѓам на таа генерација која што на некаков начин има одредена и вина за сето ова што ни се случува, само сфатив дека треба нешто да направам, да ги поддржам, затоа што мислам дека тие се во право. Не само јас, туку имаше и некои други, не бев осамен јас. Она што јас само ги следев настаните и се обидов да креирам свој независен проект, кој што беше дизајнерско-уметнички, преку кој што сакав на луѓето да им сообштам нешто. Во тоа време кога почнав, луѓето беа во подстрашен стрес и страф да реагираат. Моите плакати се појавуваа прво на Facebook и на мојот блог, а потоа почнав да ги шерувам или да ги споделувам на другите социјални мрежи. Мене во тоа време ми се случуваше луѓе на улица или на изложба да ме сретнат и да ми речат: "Лади, ова е супер, знаеш, не лайкнав, ме разбираш зошто?" Страшно, да.
Тоа беа такви времења. Нели, ние јас го кажувам, не дека јас сум бил некој супер херој, нели, не сакам така да бидам гледан, туку сакам да подсетам бидејќи ние бргу забораваме. Нас не требаат некои 5-6 дена да заборавиме што се случило. Тоа беа одредени време, значи тоа е некој ков почеток на нешто што... А не било толку одамна, како да зборуваме за дамнешни времења, колку било узурпирана слободата, што ми имам впечаток дека се работи за некое општество пред многу-многу години. Да, гледајќи го од сега од наша перспектива и од наш начин на гледање на минатото, нели, ова изгледа како да зборувам за 1800 и некоја година, нели. Тоа се случи многу скоро, нели, но беше многу интензивно. И затоа може би и така го гледаме ние што бевме дел од таа приказна. Целиот мој проект продолжи понатака интензивно. Има потоа тој се прошири, нели, од проектот Црнила кој што е делумно прикажан тука во една изложбата која еве, наречеме од како се отвори, таа требаше да биде затворена крајот на годината, се продолжи цел јануари и сега решија да остане уште некое време, очигледно дека покаже некаков свој интерес и веројатно тоа е за мене, нели, многу битно бидејќи се што создавате, создавате за публиката. Вела дека човекот се раѓа како никаков генетски конструкт, меѓутоа она што го бруси, што го моделира е секако семејството и потоа образовниот систем и со луѓето со кои што е обкружен. Вие имавте таа среќа да сте инфицирани уште од најрана возраст со графичкото представување, со да споменеме дека вашиот татко е, мислам, иден творец на еден Росица, детска радост, да. Вашата мајка е италијанка и тука се помешали култури некакви, љубовта кон читањето, воопшто вистински ерудити, ви се родителите, да споменам дека таа има и преводи за ова издавачка куќа Марија Грација Цветковска. Така што, колку беше семејството присудно за ова што сте денес? Секако дека е присудно, секакво влијание е присудно. Значи, вие треба да бидете, да дозволите да ви се случуваат влијанија, а не да се, да се браните од нив. Вие не треба се да прифатите, но вие треба да дозволите нешто да ви се, да ве допре и нешто да ви се случи. Знаете, кога ќе се родите во семејство каде што на ручак може паралелно на една маса да се зборува на три јазици и сите да се разбират меѓу себе, тоа е нешто што ве прави подоцна, нели, како човек отворен да пробате да разберете некој друг. А не оно што се пласира постојано, се затвораме околу националниот идентитет, но најхерметичко размислување што е многу лошо, а не да го сметаме како богатство се оно што оваа земја ја поминала крстосница на различни влијанија, имено најубавите нешта што произлегле во фолклорот се резултат на такви прекршувања и испреплетувања. Оно што мене, еве се ме потсетивте на едно нешто, на првите работи на кои што се сеќавам, кои што ми биле соопштени од моите родители е дека јазикот и културата ни бил спасен од црквата, нели, Македонската православна црква, и некако тука ние сме се спасили од сето оно што ни се случувало и ни помогнало низ векови да обстанеме. А од друга страна, оно што јас подоцна го сватив, дека исто така жените исклучително силно моќно влијаеле на спасување на нашиот визуелен идентитет, бидејќи се тие кои за време на зимскиот период каеле, везали ги, создале тие... И се носителки на сите обичаи и обреди... Значи се пренесувало и на таков начин. Јас зборувам се за визуелниот дел. Кога ги видите тие орнаменти, тие графички решенија кои што ги имате на македонските народни везови, тоа се толку софистифицирани логотипови, да речеме типографски или не знам како сакате да кажете, ликовни знаци кои што се толку моќни, а тоа го и направиле жените додека ткаеле, пееле и раскажувале, нели? Мажите се бавеле со некакви други физички активности, нели? Не биле толку инволвирани, но затоа, да речеме, би требало малку и повеќе да се внимава, нели, да се знае дека не само мажите нешто направиле, туку и жената има своја несомнена улога во тоа што го имате како традиција и тоа што ви го даваат како обврска, нели, да го продолжите.
Знаете, кога се раѓате во Македонија, вие може би имате од една страна чувство дека сте се родиле на војното поле и секоја страна нешто сака да ви земе, нели се браните од тоа, но од друга страна не е само да се одбраните со тоа што велите нешто, туку да направите и да сватите што тоа другите ви го оставиле пред вас, нели вашите предци. И на некаков начин, она што ме прашавте, семејството секако влијаело. Од една страна, мој татко, значи, некако ми била природна средината, додека ги работеше на еден време и се бавеше и с илустрација, кога бев многу мал, така да тоа ми стана некако нешто што е најнормална средина во која што живееме. Мојата сестра исто така е ликовен педагог. Ние секогаш во семејството имаме по еден критичар кој што ја обожава уметноста, ама не се бави со неа. Тоа беше мојата мајка, а сега е мојата сопруга, например. Така да, добро е дома кога имате критички однос, бидејќи семејството ви помага. Коректор, да. Да. Прво имате човек што на кого можете да му верувате, ама човек кој што стварно ви го кажува тоа на свој начин. Дали вие потоа ќе го прифатите, тоа е друга работа. Да не е во ракавици и да, да, а и да е добронамерно. Да. Добро е тоа дома да го имате доколку обштеството или средината не ви го дозволува. Мене ми се има случувано да тука сите ви велат, ај супер, ова одлично е направено, ама бидејќи тоа, тоа не е само проблем на Македонија, тоа е проблем на секоја мала средина. И куртоазно да се нема проблеми, подобро е да ви пласира тоа што сакате да слушате. Дали тоа е заради тоа што ве почитува како човек, дали е тоа заради некакви други причини, не навлегувам во тоа. И мене секогаш ми е убаво кога ќе направам изложба на страна каде што никој не ме познава и тоа ја гледам реакцијата. Или пак на моите изложби кога ќе дојде публика која што јас не ја познавам, па уште поинтересно ми е кога ќе дојде некој човек кој што воопшто не е, нема никаква допирна точка со тоа, ја гледате реакцијата. Многу е важно тоа да го имате како фидбек. Ако не го правите тоа, вие немате никаква интелектуална хигиена, да речем, на тоа што го правите и се губите, нели? А малите средини знаат да ве зграпчат и да влезете во еден комотен свет каде што вие ќе се фалите меѓу себе. И тоа ќе губите критичноста. Да, што е најстрашно да отидете на автопилотирање и да ви стане рутина, што е погубно за... Да. За напредокот. Тоа е страшно. Тоа е страшно. Последниот стадиум. Да. Оно што би сакал да кажам дека не е само дали родителите ви извршиле влијание, вашиот партнер може да изврши влијание, ама во мојот случај и моите керки вршат влијание. Значи, имате две керки, да. Двете ви се надвор, да, од земјава. Да, двете студираат и сега нивните искуства се за мене исто така интересни и битни информации. Дали се тие во професијата или се занимават со нешто? Не, се тие во професијата, се занимават со сосема нешто друго. И ако имаат некакви своји интереси кои се блиску до професиите, нели, уметничките професии, но некако се тргаат по свој пат и тоа е добро, нели, да се пронајдат од себе си. Сметате дека сте посрекни да е така, да го знаете патот на уметниците во Македонија? Па тоа беше она што татко ми го рече кога се решив да се запишам на факултетот за ликовни уметности, ја завршив гимназија и потоа му реков јас одам се запишувам таму. Па нели ке бидеш инженер, првата реакција му беше, не, нема да бидам инженер. Решив тоа да бидам, а знаеш дека овој наш живот не е баш лесен, нели? А викам, јас не знам друго да правам, нели? Тоа... Посилно од вас е. Да, така да, тоа го почитуваше. Знаете, кога ќе ги видите своите деца дека се среќни во тоа што го прават, не гледам зошто да ги спречувате или зошто да им наметнувате. Тоа е исто и кога работите со студентите. На нас уметниците како практичари кои пренесуваме своје лично искуство и кога некојаш и претеруваме со лични искуства во едукација на помладите, вие доаѓате во една ситуација да создадете свој клон. И тоа е многу лошо ако го направите. И секојаш треба да внимавате, бидејќи, знаете, да зборуваме и за студентите, тие се сензибилни, уметникот е многу сензибилен, со него треба да се разговара, ако влезе во некаква фаза која што не е креативна, не заради уметничка или интелектуална, туку може и емотивна, нели се разочарување некако во животот, или пак претерана екзалтација заради нешто, вие треба да го насочите, значи, тоа е некаков еден вид, нашите професии се родителски професии, нели? Ако не сте спремни тоа да го направите, нели, и во семејството, ама и на работа,
Тоаш мислам дека и себе се лажите и ги лажете другите, ама тоа на крај ќе излезе на виделина. Не, нема тука. Времето во уметноста го покажува, ја покажува вредноста. Можеби сега сум за некого сум направил добра изложба, но времето ќе покаже дали е тоа на вистина добра изложба. Вие не само што сте голтнале инфект уметнички, туку и јазичен. Сакам да го споменеме Данте Алигиери. Вам јазиците рековте не ви се туѓи, тоа е преца заради вашата мајка. Ќе ни кажете нешто за италијанскиот и македонскиот јазик, лингвистиката, за активноста ваша и на тоа поле, бидејќи не е за занемарување вистина. Мојот ангажман во Институтот Данте Алигиери е повеќе причини, може би една од најбитните причини е тоа што волонтираат, ние сме сите таму волонтери, волонтираат исклучителни професорки кои што се бават баш со јазикот, тие се професорки од катедрата по италијански јазик. Јас сум единствениот, не италијанист или не сум лингвист, ниту пак се бавам со литература. Освен што дизајнирам книги, да речеме, тоа е може би некаква врска. Знаете, Италија за мене изврши во моето формирање како уметник и како човек несомнено влијание. Таа култура, културата кон убавото, култот кон жената, например, мајката, жената, нели, во нивната култура е многу битен. Кујната, сето тоа што они го почитуваат. Од друга страна, па темпераментот, особено од Средна и Јужна Италија, е многу скоро ист. Нели, ние сме тука многу различни, не сме воопшто различни. Ние сме медитерански народ, нели? Еднаш ми рекоа ние не излегуваме на море. Не, ние сме медитерански. Без народ, разлика што немаме. Затоа што морето ни е многу блиску, така да не сме ние одделени, можеби физички не граничиме со море или не поседуваме такво нешто. И тие култури од секогаш се сплотувале и некако таа врска постоела и порано. Мојата мајка е исклучително добро примена во Скопје и во Македонија. Таа верувам дека зборува и го познава и македонскиот јазик многу подобро од многумина, не речеме македонци, дури од мене сигурен сум дека повеќе го познава. И сето тоа, она што го преведувала и го правила, влијаело на мене исто така. Нели? Ние знаеме понекогаш да речеме јазикот е премногу сиромашен. Јас мислам дека јазикот не е сиромашен онолку колку што ние го познаваме. Да. Затоа што ќе се вратам на преводите на мојата мајка Умберто Еко, кој ќе го преведете на македонски јазик, тоа значи дека вашиот јазик воопшто не е сиромашен. Бидејќи Умберто Еко создава зборови, тој е битен за италијанската култура, бидејќи тој создава зборови нови кои што влегуваат во нивниот, да речеме, литературен или стручен јазик. Да, но преведувачот е половина автор. Да. Значи, не може буквален превод, туку му дава можност да создава и тој нови зборови, еквиваленти на македонски. Затоа вела дека добрите преведувачи многу подобро го знаат јазикот на кој што преведуваат, преведувачот е автор. Он е тој што го интерпретира на известен начин, тоа што го напишал, тој го адаптира на културата во која што живее, нели? И за да биде разбран, бидејќи тоа ви исто како да направите копија на уметничко дело. Не е само тоа да направите, ако направите интерпретација на уметничкото дело, на пример како Салвадор Дали, Џоконда што и става своите, нели, мустаки ги става. И тоа денес гледаме негова Монализа во, нели, различни форми, да, дури со ботоксирани усни. Да. Значи, тоа е тоа што веќе интервенција, интерпретација или приближување. Не е тоа скрнавање на нешто, туку е тоа веќе поставување на некаков друг начин на обсервација на нешто, нели? Тоа го прави Енди Ворхол со поп-артот, нели, со Мерлин Моро, нели. И да не ја ширам многу темата, но да се вратам на италијанскиот и македонската релација. Ке мене дома тоа беше најнормално, нели. Јас се враќав од одмор, мојот живот се базираше дојка бев до завршувањето на студиите. Летниот распуст бев таму, тука бев за време на оние сите мои обврски, нели, што ги имав. Постоел континуитет, паралелно сте ги возеле. Некаков си паралелен живот што се води, но од друга страна некако тоа создаде чувство и потреба. И мојот ангажман во главно е заради тоа дека ние сме сепак многу слични
и дека ние премалку може би имаме, да речеме, има уште, не премалку, туку постои простор да се развива таа врска, нели? Бидејќи според некои податоци што мене ми се познати, околу 80.000 македонци или македонски државјани живеат во Италија, што не е мала бројка. И на пример, една од работите што ги работиме со помош на италијанската амбасада, катедрата по италијански јазик и издруженијето на професори по италијански јазик, да се врати како изборен предмет италијанскиот јазик во средното и основното образование. Веќе се потпишани. Сега се потпишани и да речеме последните изјави на во владата дека тоа ќе се врати. Не би знаел да ви кажам зошто тоа се случи и кој го направи тоа. Тоа оставам не може би на новинарите ако ги интересира тоа да се тоа да се бават, но мене ми представува задоволство дека со некои акции, односно со некои курсови кои што ги воведовме како бесплатни курсови, докажавме дека постои исклучителен висок интерес за италијанскиот јазик во кај децата и кај родителите, нели? Да не зборуваме за музикалноста на јазикот, како одржуваме врската со музиката, со уметноста, со географската и со облекувањето, близкост, со облекувањето, да. Јас припаѓам на оние генерации кои одевме во Трст, нели, па кога на фармерки, па не знам што. Кариера и, мислам, да. 500 кец. Да, и тоа... Постојат на многу нивоа. Упатени сме едни на други, да, колку да. И не граничиме, но сепак, како што велите, медитерански... А особено битно е за кога припаѓате на една нација која што е релативно помала, вие треба да ги знаете јазиците, бидејќи тоа ви помага да се едуцирате. Не е возможно државата да ви обезбеди преводи квалитетни на се што е релевантно. И затоа е добро да знаете повеќе јазици. Тоа мене многу ми помогна, заради тоа што имав достапни ми беа книги кои што можев да ги читам на италијански и на англиски јазик. Не беа сите преведени на српски или хрватски, српско-хрватски во тоа време. Така да, тоа многу помага. И од друга страна, многу полесно вие им објаснувате на луѓето кои сте и од каде потекнувате, а тие полесно ќе ве разберат, бидејќи го зборувате нивниот јазик. Сте се потрудиле нешто да напат, може би и тие ќе се потрудат да го научат вашиот, да ви возвратат. Да. Дали сметате дека заврши процесот на такви инсталации, перформанси, некакви форми каде што можеше да се протурка се и се што, и уметност, и квази уметност, дали веќе, еве, Марина Абрамович стана неинтересна со тоа што се копира и каде да одат идните уметници во истражувањата? Дали ќе имаме повторно враќање на базичните? Мислам дека не сме во некоја фаза каде што тоа завршило. Само што ние сме се заситиле веројатно од некои делувања на одредени уметници, нели, очекувајќи. Знаете, ние живееме во едно потрошувачко општество каде што ние константно очекуваме нешто ново, нешто што ќе не фасцинира. А ако го гледаме корпоративниот дизајн, веќе ништо не фасцинира. Јас престанав да го гледам бидејќи е досаден. Не ми буди ништо. Нема возбуда. Многу ретко ми се случува корпоративниот дизајн да ме тргне од места и види нешто се случи, нели? И во таа постојна глад за нешто ново, ние понекогаш и премногу очекуваме и премногу брзо очекуваме некои работи да се сменат. Како напредува дигиталната технологија, се некако се убрзува и тие идеи се очекуваат дневно да не се случуваат. Зошто моите плакати се случија на Facebook или на социјалните медиуми? Ние живееме два паралелни животи. Едниот што е оној сега реалниот, што го правиме, нели? А другиот е оној нашиот, каде што ние си правиме и свој алтер его, нели, супер его, каде што ние покажуваме она што чини што од нас или што сакаме, наша проекција правиме. И тоа е нашата улица, нели? Успешниот дизајн или успешниот плакат или успешното уметничко дело, кога некој, збориме, да речеме плакатот, добар плакат ќе ве запре во движењето, ќе го запре вашиот поглед, одличниот билборд, ќе тој дел од секунда ќе го запамтите и ќе се вреже во вашата подсвест, нели? И тоа е технологија, како подсвеста да ја начнете и тоа да профункционира. А од друга страна,
кога скрола некој, ако застане на вашата слика, значи сте успеале да го запрете во скролањето, значи во тоа движење. Така да ние во тоа движење, вртење, очекуваме дека нешто нонстоп ново треба да ни се случи, дека тоа ново по секоја цена ќе ни донесе квалитет. Затоа и разочарувањата се побројни, заради големите очекувања. Ако ја споменавте Марина Абрамович, која несомнено е многу влијателна, мислам дека и очекувањата кон неа се преголеми веќе. И мислам дека тоа, знаете, секој автор, ама и секој тип на уметност доживува свој некаков си академизам. И тој академизам во главном е нешто кое станува здодевно или не ве возбудува повеќе. Но не значи дека тоа подоцна ќе стане интересно. Значи, јас не поаѓам на тоа дека штафелајната уметност по секоја цена треба да биде прогласена, и ако правам штафелајна уметност, дека тоа е тоа, нели? Бидејќи тука има стравотни работи со напливот на оваа дигитална технологија која почнувавме, најнаш во Македонија се појавиа портретисти на хиперреализам. Заради тоа што ќе пуштаа на платно фотографии и потоа и преку него сликаат, нели? И тоа не е во ред. Тоа е фасцинантно, но тоа не е Танас Луловски. Нели? Кога ќе погледнете изложбата на Танас Лудовски и нешто продуцирано на таков начин, тоа се диаметрално спротивни работи. Значи, тоа е трајна вредност што ја дал професорот Лудовски, и тоа е нешто што не ставил нас на светско ниво. Ова друго е проб, нели, може би некого ќе му биде битно, ама емотивно битно, заради тоа што неговото дете или себе си се видел таму и се сеќава на некој момент. На тоа нема импакт во општеството, нити пак во културата. Тоа е еднакво на фотографија, ако веќе. Кога можете совршено да се фотографирате, уште со филтер да се разубавите. Да, сега како напредува технологијата. На Инстаграм. Фотографија, значи апаратот или мобилниот телефон ви дава можност, нели? Тоа е исто еден вид на стапица, бидејќи кога почнувавме да работиме со Photoshop, некои работи кои се мачевме рачно да ги направивме, станаа достапни. Така да имаше многу дизајн на книга кој што личеа на прашаци за перење, нели? Бидејќи тоа беше се нешто интересно тродимензионално да изгледа. Ама никако не изгледаше добро, нели? И тоа е многу треба да внимавате кога се бавите со нешто ново, неистражено, да ве повлече и да мислите дека сте во права, после кога ќе видите после некоја година ќе речете ле, што сум направил, нели? Или гледате тој што направил, зошто тоа му се случило, нели? Ама тоа па не треба да ве отргне од тоа да се бавите со нешто ново. Бидејќи барем кај мене тоа е нешто што ме тера да живеам, нели? Да, и ве движи напред. Па се надевам дека ме движи. Јас ви благодарам за овој разговор, би разговарале уште долго, бидејќи само јас научив многу работи од половина час, верувам дека и нашите гледачи ќе имаат полза што не следат. Благодарам. Благодарам и на вас.